Осогово со тактички мудра игра ги освои трите бода против екипата на Плачковица од Радовиш, совладувајќи ја со 2 спрема 1. Иако гостите важеа за фаворити на овој дуел, сепак жолто-сините со дисциплинирана игра и со исполнување на задачите на тренерите успеаа да ги изненадат гостите и со два убави гола да им го нанесат вториот пораз во новото првенство. Осогово како против Кожув, така и на овој дуел против Плачковица им ја препушти средината на теренот на гостите за преку брзи контри да го загрозат противничкиот голман. Плод на таквата игра беа неколкуте 100-процентни шанси за домаќините кои не ги искористија, пред се Манов и Марио Атанасовски. Па сепак, кога беше најпотребно, најпрво Коцевски со еврогол го откри резултатот, а по израмнувањето преку Петров на Плачковица, Атанасовски со брза контра ги постави конечните 2 спрема 1. Комплетни резултати од третото коло. Осогово Плачковица 2 спрема 1, Беласица Каменица Саса 1 спрема 0, Борец Брегалница 1 спрема 1, Победа Валандово Кожув 1 спрема 2 и Хоризонт Турново Тиквеш 2 спрема 5.